Денес поднесовме кривична пријава против Димера Тајковски, главен и одговорен уредник на Македонската радиотелевизија. Кога барав која функција има Диме, имавме проблем бидејќи на сајтот на Македонската радиотелевизија нема кој е главен уредник на целата куќа, кој е главен уредник и одговорен на телевизијата, кој на радиото, така што можеби постои грешка. Тоа е многу чудно бидејќи Македонската радиотелевизија како сервис на граѓаните не треба да крие кој е главен и одговорен уредник на целата телевизија, кој е на телевизијата, кој на радиото, кој на првиот програмски сервис, кој на вториот програмски сервис. Се одлучивме за Димера Тајковски, бидејќи тој одговорен на целата куќа и сметаме дека тој воедно именуван од собранието и одговорноста, најголемата одговорност е негова. Кривичната пријава ја поднесуваме бидејќи сторил кривично дело, злоупотреба на службената положба и овластување, предвидево и казниво по член 353 од Казнениот закон и кривично дело повреда на равноправноста на граѓаните, предвидено и казниво по член 137 став 2 од Казнениот закон. Пријавениот Димера Тајковски во својство на службено лице како главен и одговорен уредник на Македонската радиотелевизија во периодот од 3 февруари до денес со искористување на неговата службена положба и овластување не дозволи јавниот сервис Македонска радиотелевизија објективно да ги информира македонските граѓани на начин што истиот не дозволи презентирање на аудиоснимки со снимени разговори помеѓу високи функционери во владата на Република Македонија објавени од страна на опозицијата на кои се слуша како се договараат да извршат, извршуваат или зборуваат за веќе извршен масовен изборен криминал, корупција, пречекорување на овластувањата и многу други кривични дела. На овој начин Димера Тајковски како главен одговорен уредник на Македонската радиотелевизија со неизвршување на неговата службена положба, односно со селективно и пристрасно пласирање на информации преку јавниот сервис, овозможил корист на владеачката ВМРО-ДПМН и им нанел штета на македонските граѓани, со што ги ограничил нивните права за гарантирани со Уставот на Република Македонија, предвидени во член 16, за слободен пристап кон информации, слобода на примање и пренесување на информации и цензурата е забранета. Исто така пријавениот Димера Тајковски, како главен и одговорен уредник на Македонската радиотелевизија, со искористување на неговата службена положба, дозволил да се емитуваат снимки, добиени преку посебни истражни мерки, за Љубе Бошковски, како имитување на снимките од разговорите помеѓу премиерот Никола Груевски и лидерот на опозицијата Зоран Заев, за кој самиот премиер потврди дека се снимени со примена на ПИМ мерки. Сакам да му порачам на Димера Тајковски дека за ова кривично дело е предвидена казна затвор, долгогодишна казна затвор, и порно или подоцна ќе ја добие заслужената казна. Го читав денес неговото интервју во Дневник. Читам и се чудам. Тој најверојатно е тотално неук и е залута нова функција. Се прашувам дали овој воопшто има еден ден новинарско искуство пред да стане главен и одговорен уредник на Македонската радиотелевизија. Во интервјуто тој зборува, не прашува нас, кои што ги организираме протестите пред Македонската телевизија, каде сме биле во периодот кога вработените во телевизијата биле на работна екзистенција и со месеци немале земено плата. Ратајковски, ние не сме синдикат, не сме ни социјална служба. Ние не бараме да ја даваме плата на вработените. Ние не бараме да ја преземеме Македонската радиотелевизија. Ние само бараме во сите ваши вести, вклучително и во Централниот Дневник, да имитувате прилог од пресконференциите на кои што опозицијата имитува така наречени политички бомби, пуштајќи притоа и делови од снимките, кои што ги објавува не било кој, туку лично лидерот на најголемата опозицијска партија. Да ги објавите разговорите, граѓаните да ги слушнат, па тие самите ќе проценат колку овие разговори се точни. Понатаму, според меѓународните правила, она што веќе еднаш е објавено во некоја држава, не може да представува службена тајна, какви вие права штитите? Што штитите вие како јавен сервис, кога граѓаните горе-доле веќе се информирани за политичките бомби? Понатаму зборува дека ние сакаме насилно да ја окупираме Македонската радиотелевизија. Овој човек е неук човек
Јас не знам овој човек дали има елементарно образование. Дали овој човек изгледал една наша пресконференција, направивме десетина пресконференции, секоја вечер дремеме пред македонската радиотелевизија. Каква окупација? Кој зборува за окупација? Ние зборуваме да ја ослободиме македонската радиотелевизија од стегите на режимот. Ако има елементарно образование, ќе знае дека тоа е стилска фигура, нема таму вистински стеги, значи тоа е стилска фигура, најверојатно нема прочитано некоја книга повеќе. Ние бараме режимот да дозволи, односно тие да не го слушат режимот и да ги емитуваат снимките на опозицијата. Не бараме да, ние не се обидуваме да окупираме македонската радиотелевизија. До кога мислат дека ваквите наивни спинови ќе поминуваат меѓу македонските граѓани? Потоа зборува дека ние сме вршеле дискредитација, омалуважување и ниски навреди на новинарите. Ние во сите наши изјави и даваме подршка на новинарите кои што работат во македонската радиотелевизија. Ние никого не дискредитираме. Ние единствено упативме критики кон Горан Петревски како главен и одговорен уредник на првиот телевизиски сервис. И сега до Димера Тајковски како главен и одговорен уредник на македонската радиотелевизија. Јас не знам каде тој во нашите изјави најде дисквалификации на вработените во МРТВ, од кои што секој вечер има најмалку десетина со нас, само се кријат во масата и сплашени да не настрадат. Бидејќи слушнавме лично како Гордана Јанкуловска порачува да се уништат и да се сотрат сите оние кои што не се со нив. Понатаму Диме во неговото интервју тврди дека од секогаш до ден денес бил поборник за наплата на радиодифузна такса. Диме, и јас сметам дека радиодифузната такса треба да се плаќа, но за нашите пари ние треба да го добиеме она што го плаќаме, а не она што вие сакате ние да го видиме. Вие сте должни да ги имитувате ваквите снимки. И верувај, Диме, дека порано или подоцна правдата ќе излезе на виделина.